Во пресрет на EICMA, Хонда започна со загревање на јавноста за своите новитети и ја претстави новата ѕвезда на својата понуда со која ќе се збогати семејството Хорнет. Дизајнот е чист и агресивен, со карактеристични двојни лед светла кои му даваат остар изглед. Резервоарот и задниот дел се обликувани да го задржат традиционалниот Хорнет изглед, додека минималистичката структура дополнително ја нагласува спортската природа. Со срце преземено од CBR 1000 Fireblade, овој моторцикл обезбедува возбудлива комбинација на перформанси и управливост. Тоа го гарантираат неговите 152 коњски сили, кои ги развива при 11.000 вртежи во минута, менувачот со кратки преноси и новата рамка со висока цврстина. Предната Шоа вилјушка и низата напредни функции на софистицираната електроника со пет режими на возење и стандарден систем за итно запирање овозможуваат извонредна и безбедна динамика. За возачите кои сакаат повеќе, на располагање е и SP варијантата со плус 5 коњски сили и висококвалитетни компоненти како што се подесливите Оулинс задни амортизери и Брембо сопирачки.